беа докторот и мајка ми во канцеларијата. Викам, кога ми го кажа тоа докторот и викам, мислам, најбитно ми е да можам да бидам мајка во животот. И он ми вика: „Не, Верица, најбитно да си жива и здрава.“ Викам: „Не. Значи, ако нешто не тргна како што треба, ја неќам да се разболам.“ Искрено, не знам зошто во моментот така ми дошло да кажам, но ете, изгледа, сватив колку ствари тоа ми значи мене. И мајка ми нормално секогаш, она пак колку е позитивна, беше: „Бе, не се секирај, се ќе биде во ред.“ Помина операцијата, исто прво кога се разбуди беше: „Ќе имам ли деца?“ Мислам дека кај повеќето што стануваат, се остваруваат како мајка помлади, тоа почнува многу рано. Кај мене лично започна уште, не знам, на 5-6 години, омилена игра ми беше играта со бебиња. Барав дома, имав, мислам дека 10 бебиња и сите си ги чував, си ги хранев, си ги бањав. И добивам и некои чудни коментари како кога успеа дете да родиш или леле, животот си го уништи, што ќе правиш сега, зар не сакаш прво да живееш? Воопшто во животот мислев тешко дека ќе најдам партнер, не дека јас сакав со партнерот да имаме многу, многу, многу слога, да ми биде онака хармоничен живот, нормален живот, тивок живот, да имаме, онака, да сме секогаш среќни, исполнети со децата. Тоа секогаш сум го сакала, можеби бидејќи тоа од дома го немав. Ни се расипа колава кај стража и не крена шлеп. Имавме многу време да разговараме од Стража до Скопје. И седиме вака во кола горе и јас што ќе го прашам, мислам, можеби тоа му било го исплашило во моментот. Сакаш деца? Моментот кога ме отпуштија, кога дојде Гордан, двајцата бевме прескршени, буквално не е убаво вака што ќе кажам, но немаш никаква среќа во одењето дома. Си одиш со празни раце. Не се осеќав ужасно, се осеќав како неспособна мајка. Ја викав, како ќе си го чувам детето? Мене искрено ми се покажа тој метод добар, ставив две столчиња вака една до друга, смокичка на едно, па смокичка на друго. И така два-три дена и тука почна надвор исто со смокичка го залажев, тоа мислам дека го споделив на социјални мрежи и ги пушти првите чекори. Едвај чекав, не знам, ние како родители многу се брзаме, едвај чекаме да лази, едвај чекаме да јаде, прво запче, да проди.